Од 130 до 150 лица се лекуваат од зависност од хероин во Куманово. Оваа бројка е константна во последните години, бидејќи на пазарот се појавија многу нови наркотични субстанци и бројот на корисници се зголемува. Психијатарот Адриана Богдановска-Тасич објаснува дека според направените истражувања, адолесценцијата е возраст кога најмногу се предизвикува зависност од дрога. На пазарот се појавуваат и нови психоактивни субстанци и верувам дека општо се зголемува бројот на зависници, но веќе не доминира може би хероинот, затоа ни останува бројката таква каква што е. Од некои 18-19 до 23 години, тогаш најчесто стануваат зависни од психоактивни субстанци. Тасич вели дека најчести фактори кои доведуваат до употреба на наркотици се социјалните фактори, како што се сиромаштијата, лошата атмосфера во државата, конфликтите, личните проблеми и најважното, кругот на пријателите. Според неа, како превентивна алатка, покрај едукацијата, потребен е и поголем ангажман на младите. Едно соодветно воспитување може би е најголемата превентивна мерка. Од обштествени мерки, значи една обшта едукација, подигнување на стандардот, нудење на можности на младите луѓе за себе реализација, дали преку спорт, преку учење, преку вработување и стимулирање на нови видови на забава и дружење кај младите, за да не доминира потребата за некаква субстанца. Виолета Богдановска од секторот за превенција вели дека надлежните служби постојано се на терен и преземаат организирани индивидуални активности за откривање на шверцерите и корисници на дрога. Истата, а прецио целта на сето тоа е навремено препознавање и помош и заштита. Првично реков на малолетните лица, бидејќи тие и согласно законите уживаат одредени повластувања и имаат можност нели да навреме се ресоцијализираат и да се приклучат на она што значи здрав начин на живот. И Богдановска додаде дека дополнително се одржуваат и различни едукативни работилници за спречување на употребата на дрога, особено кај младите. Инаку во Куманово во текот на 2021 година се уапсени 97 шверцени на дрога, а поднесена е 41 кривична пријава за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Најмладиот притвореник има 18 години.